Аз се викам Тунгловска Ленче. Инвалид съм 100%. Без очи. Иначе съм от Солун. Моята майка се вика Маргарита. Татко ми се вика Йордан. Имам сестри. И они са, едните са в Гърция, едни са в България. Имам роднини и в Америка, в Нью-Йорк. Само не ги знам точно дека и како. Друго да ви кажа. Кога мене ме фанаха гърците, 39-та, иначе работам в организацията от 37-та година. Како курир. 39-та ме фанаха у школата. Само писмото, що го носих, не можеха да ми го пронайдат. От и аз го изведех. И оди не можеха да ми го найдат. И ми замава от школата и отнесе ме. Затворија ме. Осъдија ме първо да ме бесат. Оти бех малолетна, на 15 годинки немав. Тога ме осъдија на 105 години затвор. 3 години лежах у затвор. Тепаме, мачијаме. У Солун. Грците ме судија. Како политички. Зашо работе в организацијата на М. Та е единствена Македонија. И пред та втори пат кој ме носи па да ме судат, поминаваме покрај мајка ми, покрај куќата во Солун, грците, едната рака врзана со синџир и ногата, другата рака врзана за друг и мојата рака и неговата со синџир и однесене на суѓене. Мојата мајка гледаше, низ джамова не смееше да одговоре дума и тога му судија на 105 години затвор. 41-та година грците у затворо. Однесеме во една голема соба. У неа имаше 4-5 души. 4 на сите 4 души на по еден и еден у средината. И фатија да ме питат на грчки. И они на грчки, јас на македонски. Македонка сум. Не можам да питам јас ка гркина. И фатија да ме псуват на грчки. Земе тај у средината, бутни ме на тај. Од тај на тај. Само како футбол ме игра. И ми веле тај во средината. Да знаеш, веле, ке те ги извајне очите. Велам, што сакате правејте и јас не знам ништо. Значи, да ме заколят и да ме отепат, јас организација не кажувам. От ја го кажам, ќе фата тај, тај и организација ќе се открие. И тај во средината зема извади нож и ми веле. Очите ке ти ги извади, што сакаш прави. И земаа со нож, ми го извртеа левото око, со нож ми го извртеа. И јас сам паднала и сам се изгубила. Напкон кога се освистих, се најдех у килијата доле, само у килија. Нема друзи со нас у килија да седат. Секој засебна килија политички. Килијката ми беше метар и пол на метар и пол. На 24 сата ни даваа по 100 грама леп. И секој ден са бајле, ручок и вечер ќе отек. Прво ќе не тепат и напком ќе ни даа да јаеме. Не ти си не јаде. Напком клучарот на затвор шо беше. Пред да доат германците, тоа биде. Клучарот шо беше на затвор, он беше со нас работник. И ние седехме, ама се знаехме сата политика каква е. И он не пушти. 10 души не пушти. Со седна пушка, един пиштол и 10 куршум. Пушти не от затвора, да бегам. Бегаме, кријаме се по селата. Тука, тамо,
додека да сватам веза со партизаните, со снагоче, и Кирмичиев со бригадата. Првата ударна егејска бригада. Села Грција ше таме. Дури о тука како викат ова драма о градо. Ние тамо бене партизани од драма, надвор од драма, тоа се оди од драма за Неврокоп, тоа е Бугарија. Год се делше како ќе се ја тај град, не знам. Ние там бене се собрали и си чистекме оръжито. И некој не предаде. А шпионите предадеаме и ние од тамо, од драма до Јумурджина, това Дедијегач, пеш преко планината идем на Дедијегач. Даже у селото Крива, Гоменчко, там одржаваме предаване. Говор. Не предадеа и ние бегаме и по нас го запалија селото. Грците. Одехме, борби водехме. Се тепаме. Грци имаше и грци партизани, ама беа против нас, македонците. Нека да чуја за нас, македонците, вопште. У бригадата имаше и грци и ти тера. Грците тера да зборваш грчко, не македонски. Излегов партизанка од Солуна града. Од Солуна града ходихме по планини, по Балкани, нито мили, нито драги. Ники ојме за Солуна. За Солуна града, тамо ке развиме знаме, знамето македонско. Ке дојде ден, и нема да остаеме така. Јас сакам лично да идам во Обединетите нации. Јас лично да му кажам на Мицотакис, у очи пред сите, ти си тај шпионо, ти си тај што на мене грците ми вадија очите за нош. Ама треба да знаеш, македонци сме. Македонско име никој пат нема да се забраве. Треба да се знае. Македонци сме родени, македонци ќе умреме. Дури крвта ни е македонска. Јас не можам, како дојде тука министеро, јас му речех. Јас сум македонка, мајка ми е македонка, татко ми е македонец. Дори крвта ми е македонска. Јас и мајне не сакам, ама македонското име не го давам.